Добар ден, почнува празничниот дневник во 16:30 на Канал Плюс. Во наредните тридесетина минути видете ги актуелните случувања денес. Почнуваме со најава на темите на денот. Голема Богородица најмногу се слави во рударските општини. Во Пробишти посветен споменик, во Македонска Каменица поставен камен темелник на градинка за деца со посебни потреби. Пчелари од цела држава ги изложија медот и пчелните производи на фестивал на медот во Штип. Медот е здрава храна, а пчелните производи имаат силна лековита моќ. Вториот квартал со црна статистика за истокот. Наталитетот е помал од морталитетот, но светла точка е зголемениот број склучени бракови во однос на истиот период лани. Денес православниот свет го чествува Успението на Пресвета Богородица, празник познат и како Голема Богородица. На истокот празникот масовно се слави во рударските општини, но и во храмовите посветени на Мајката Божја. Честитки за големиот верски празник упатуваат и политичарите. Денес православните христијани го слават празникот Успение на Пресвета Богородица, или кај народот попознат како Голема Богородица, со свечена литургија, молитва и свеќа за здравје и берекет. Православните христијани го одбележуваат големиот празник. Според христијанската традиција, на овој празник се принесуваат дарови за здравје пред големата икона, а се зема и светена вода. Богородица била почитувана не само од христијаните, туку и од муслиманите, и кон неа сите упатувале молитви за исцелување, здравје и берекет. Богородица е единствена жена во историјата на човештвото која го добила епитетот Пресвета. Се смета за заштитничка на бремените жени, на децата и на семејството. Пресветата православна црква го чествува споменот на Успението на Пресветата Владичица наша Богородица. И со овој празник завршува, нели, Богородичниот пост, кој што е востановен во чест, нели, на овој празник и на празникот Преображение Христово. Како секоја година, така и ова се очекува голем број на верници да го посетат храмот, да ги упатат своите молитви кон Пресветата Мајка. Значи, на овој ден имаме многу причасници. По повод големиот христијански празник честитки упатија премиерот Никола Груевски, пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот на општина Штип, примариус магистер Илчо Захариев. На овој голем празник православните христијани во Република Македонија го прославуваат денот на големата заштитничка на нашиот народ. Ова е денот кога се чествува љубовта, мирот и толеранцијата, чистината на човечката душа, мудроста и скромноста како највисоки духовни вредности на секој човек. Преку овој светол празник да изградиме мир, взаемно почитување и толеранција, да научиме да простуваме и да ги почитуваме највисоките морални вредности, бидејќи тоа е вистинскиот начин кој го осветлува патот до исполнет и спокоен живот на секој од нас, стои во честитката. Инаку за празниците Голема и Мала Богородица обичај е особено жените да почитуваат голем број забрани, кои се однесуваат на обавување домашни обврски. Затоа на верниците им се препорачува да не работат во и околу домот. Исто така, празникот Голема Богородица во многу семејства се прославува како семејна слава, а често е и црковна или селска слава. Овој празник посветен на Успението на Мајката Божја е празник на рударите. На истокот големи прослави има во рударските општини Пробиштип и Македонска Каменица. Во Пробиштип е осветен споменикот на Свети Гаврил Лесновски, а во Македонска Каменица поставен е камен темелникот на градинка за деца со посебни потреби. Денес министерот за труд и социјална политика Диме Спасов го означи почетокот на изградбата на дневниот центар за деца со пречки во развојот во Македонска Каменица, дневен центар кој ќе биде со капацитет од 60 до 80 дечиња. Очекуваме тука да има еден модерен, современ објект изграден по сите најсовремени стандарди кои што ќе ги има сите потребни услови да ги згрижуваат дечињата со пречки во развојот од Македонска Каменица. Со изградбата на овој современ капацитет ќе се создадат услови да се згрижат сите деца со пречки во развојот од Македонска Каменица. Со овој проект се решава проблемот околу непотребното патување на дечињата во најблискиот ваков центар во Делчево. Идејата дека на вистина треба да изградиме дневен центар за деца со посебни потреби, денеска станува реалност. По целосно подготвената проектна документација, добиеното земјиште од страна на Владата на Република Македонија, издаденото одобрение за градење, денес одбележуваме почетокот на започнувањето со изградба на дневниот центар за деца со пречки во развојот. Се надеваме дека за 9 месеци тој ќе биде завршен и веќе дечињата кои што го посетуваат дневниот центар во Делчево ќе имаат можност таа настава или тоа згрижување да го посетуваат во матичната општина, односно во општина Македонска Каменица. Министерот Диме Спасов најави продолжување на изградба на вакви капацитети, за кои има потреба и во останатите градови. Набрзо ќе биде отворен дневниот центар за деца со аутизам во Штип, дневниот центар за деца со оштетен вид во Велес, дневниот центар за деца со пречки во развојот во Валандово, во Липково и понатаму ќе продолжиме во општините каде што има потреба да создаваме вакви капацитети. Во рамки на посетата на Македонска Каменица, министерот Диме Спасов се запозна и со изложбениот возен парк на рудникот Саса, а ја посети црквата Успение на Пресвета Богородица. Денес Македонска Каменица слави три празника: Денот на градот, Денот на рударите и Денот на Мајката Божја. По тој повод имаше и саем на возен парк во рудникот Саса. Денес прославата продолжува и со концерт на балканската ѕвезда Лепа Брена. Општината Македонска Каменица денес слави три празници: Денот на Мајката Божја, Денот на градот, но и ден кој е од посебна важност за вработените во рудниците за олово и цинк Саса. За да се биде на денешниот ден рудар, значи гордост. Рудник Саса за Македонска Каменица значи живот. Најголемите егзистенции се од рудник Саса. А за рударите во наредните 17 години нема криза, бидејќи рудникот наскоро планира да започне со експлоатација на руда од Ново Јаловиште. Исто така, значајни чекори преземени оваа година од страна на Влада на Република Македонија со доделување на проширена концесија за експлоатација за рудник Саса, што ќе му овозможи на рудник Саса понатамошна работа во наредните 15 до 17 години, а со тоа ќе обезбедиме и безбедно работење на рудникот и безбедно работење на нашите вработени. Денешниот троен празник на градот се одбележува со изложба на возен парк на рудникот Саса и заеднички ручек за рударите, додека вечерва во рамки на Каменичкото културно лето, Македонска Каменица ќе биде центар на истокот, бидејќи овде гостува балканската ѕвезда Лепа Брена. Денес е троен празник за општина Македонска Каменица, празник на рударите, празник на општината и верскиот празник Голема Богородица. Ние започнавме со Каменичко културно лето пред неколку дена, кога имавме учество од многобројни македонски групи и ѕвезди. Денес вечерта, значи, е централната прослава, на кој што ќе имаат концерт Силви Бенд од македонската естрада, како и балканската ѕвезда Лепа Брена. Се надеваме дека сите граѓани од регионот, но и од соседна Бугарија, да ќе ја посетат нашата општина и Македонска Каменица денес ќе биде центар на Источна Македонија. Па мислам се залагат и локалната самоуправа и со можностите на општината што ја имаме, атрактивни гости исто така и мислам задоволни сме како граѓани на општина Македонска Каменица. Освен во Македонска Каменица, денешниот ден на рударите се одбележи и во општина Пробиштип. Синоќа во рамки на шестиот по ред Етно плоштад фестивал, спектакуларен концерт одржа балканската ѕвезда Здравко Чолиќ. Фестивалот продолжува и денес и утре со настап на домашни и странски музички изведувачи. Настанот е во организација на локалната власт, а е спонзориран од фармацевската компанија Зегин. Синоќа со сиот свој музички раскош продолжи Етно плоштад фестивалот во Берово, кој беше претесен да ги собере илјадниците љубители на добрата забава, кои повеќе од 4 часа уживаа во изведбите на кралицата на ромската музика Есма Реџепова, изведба испреплетена со настапот на бразилската танчерка Паола Блантон, а свој настап имаа и победниците на Гуча оркестар од Тускакан, како и други домашни и странски музички имиња. Атмосферата кулминираше со излегувањето на сцена на балканската поп ѕвезда Здравко Чолиќ, кој меѓу другите хитови ја испеа и неповторливата. Сите патишта синоќа дефинитивно водеа кон Берово, градот на еколошката органска храна, град кој ги кани сите љубители на добрата музика и денес и утре да бидат дел од шестото издание на Етно плоштад фестивалот, како и саемот на традиционална здрава храна Малешевијата на дланка, настан кој, како што велат беровчани, еднаш во годината се случува, а се памети цел живот. Од денес до недела фестивал на медот на мини плоштадот во Штип. Пчеларското здружение Нектар десета година ги собира медопроизводителите од државата на фестивал во Штип. Расте интересот на граѓаните за лековитите својства на пчелните производи. Во организација на Пчеларското здружение Нектар од денес до недела се одржува фестивал на медот во Штип. Разни видови мед и богат избор на други пчелни производи се продаваат од пчелари од цела држава на мини плоштадот во Штип. Во регионот расте бројот на пчеларите, а расте и побарувачката на пчелни производи. Продажбата на мед е многу поголема него порано што било. Порано, да речеме, имало негде околу 25 пчелари, а сега има преку 300. Што значи дека производството на мед е многу, многу поголемо и потрошувачката е поголема. Порано се плашеле пчеларите дека нема медот да се троши, ама сега како се развива пчеларството, така и потрошувачката е поголема. За најголем дел од пчеларите, медарството е дополнителна дејност, но расте бројот на оние кои пчеларењето и производството на мед и пчелни производи го развиваат како семеен бизнис. Но за да успее бизнисот со мед, треба да се надмине стационарното пчеларење, велат познавачите на оваа состојба. Мора пчелните семејства да се селат на различни паши, пчеларите треба да се едуцираат и најважно од се, освен мед, да ги произведуваат и другите пчелни продукти. Еден современ пчелар мора да прави роеви, мора да вади прополис, мора да собира полен, мора да вади млеч, мора да вади пчелен отров. Значи, кога ќе се направи збирот од сите овие производи, тогаш може да се каже за една нормална живеачка дека може да се постигне, но се тоа зависи од, пак ќе кажам, од природните услови, пак од Бога. И граѓаните стануваат се поедуцирани за бенефитите од редовното консумирање на медот, но ги знаат и лековитите ефекти на прополисот, матичниот млеч, пчелниот отров и поленот. Ако направиме паралела на првата кога бевме тука на плоштадот, кога луѓето за поленот прашуваат дали е ова вегета, сега имаме ситуација кога ги знаат сите пчелни производи, ги конзумираат и знаат дека поленот е добар и за слабокрвност, и за простата, и за имунитет, и мешавините ги користат за секојдневна употреба од пчелни производи. Мислам дека иднината на здравата храна ни тек престои во Македонија. Но како и многу агрономски гранки, и пчеларењето трпи големи влијанија од климатските промени кои се одразуваат на приносите на мед. Производството на мед се зависи од Божјата сила, односно од природните ресурси. Значи, кога ќе се намести мозаикот со добра влага, со добри цветови, со добра температура, кога ќе занектарат билките, тогаш се добри условите. Меѓутоа, со глобалното затоплување, значи со пореметување на климата, така да кажеме, имаме ненормално високи температури, кога пчелите треба да ги посетуваат цветовите, тогаш билките се брзо сушат, брзо нектарат и така да од година на година медоносната паша е се помала и помала и се намалува. На 10-тиот по ред фестивал на медот во организација на Пчеларското здружение Нектар, Општина Штип им додели благодарници на пчеларите кои редовно го изложуваат својот меден асортиман во Штип. Толку за празничните настани. Низ државата започнаа градежните зафати за модернизација на центрите за вработување. Во полн тек се градежните активности за реконструкција и опремување на Центарот за вработување во Штип. Со цел подобрување на услугите на невработените лица евидентирани во Агенцијата за вработување во Штип, како и на условите за работење на вработените, деновиве започна модернизирање, односно реконструирање и опремување на просториите во истата. Во моментов се работи на уредување на просториите на првиот кат. Станува збор за реконструкција на прозори, врати, под, фасада, потоа кровот ќе се реконструира. Можете да забележите дека многу одамна, значи од самата градба на оваа зграда, подовите не се менети, а вратите исто така не се променети. Дел од едната страна од прозорите се сменети пред десетина години. Замената на постоечките со нови прозорци е согласно новите нормативи за енергетска ефикасност. Ќе се оде по новите стандарди, така да ќе имаме енергетска ефикасност и заштита на енергија со самото тоа што ќе ги смениме сите прозори и врати. Така очекуваме подобри услови за работа, а воедно и заштеда на енергија. Освен реконструкцијата на интериерот и екстериерот на објектот, постои уште еден дел од овој проект, а тоа е обука и доквалификација на вработените, како и набавка на возила кои се неопходни за нормално функционирање на работењето. По комплетното завршување на сите активности, Димчов истакнува дека ќе се подобрат условите како за невработените, така и за работодавачите кои ги користат услугите на Агенцијата за вработување во Штип. Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека во второто тримесечие оваа година во источниот регион и понатаму морталитетот останува поголем од наталитетот. Најцрна е статистиката за Берово, каде бројот на починатите е за 19% поголем од бројот на новороденчиња. Но затоа пак во овој период на истокот се склучувале повеќе бракови во споредба со истиот период лани. Природниот прирост во второто тримесечие во 2015 година изнесува 791 лице, односно за толку лица бројот на живородени деца е поголем од бројот на умрените лица во државата. Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на живородени деца во второто тримесечие од 2015 година, во споредба со истиот период од претходната, е намален за 4% и изнесува 5683 живородени деца во Република Македонија. Бројот на умрени лица во второто тримесечие од 2015 година бележи зголемување од 2,3% во споредба со истото тримесечие од лани и изнесува 4892 лица, а од нив 48 се умрени доенчиња. Според податоците на Државниот завод за статистика, во второто тримесечие од 2015 година во источниот регион имало вкупно 370 живородени, а 430 починати лица, од кои четири се новороденчиња. Овие податоци покажуваат дека во источниот регион бројот на починати е поголем за 60 од бројот на живородени лица. Вториот квартал во поглед на природниот прирост на истокот е со најцрна статистика за Берово, каде бројот на починатите е за 19 поголем од бројот на новороденчиња. Додека пак бројот на склучени бракови во ова тримесечие од годината е зголемен за 8,2% во споредба со истиот период лани и изнесува 3710 бракови на ниво на цела држава. Разведените бракови во ова тримесечие од годината бележат намалување од 12,4% во споредба со истиот период лани и нивниот број изнесува 495. Бројот на склучени бракови во ова тримесечие од годината во источниот регион е 293, а бројот на разведени бракови е 51, со тоа што најмногу бракови на истокот се склучиле во општина Штип, а најмалку во општина Зрновци. Поранешната општина Блатец денес го слави Денот на ослободувањето. Местната заедница и локалните жители со оптимизам дека селото има потенцијал да се развива економски и да го врати некогашниот урбан шмек. Голем празник за голема слобода во далечната 1944 година. Со Божји благослов жителите на поранешната општина Блатец ја начекале слободата од канџите на бугарскиот окупатор. Атрактивното спомен обележје во центарот на селото ги собра местните и општинските раководства да оддадат почит на паднатите борци. Со едноминутно молчење и полагање цвеќе од страна на местната заедница и локалната власт, Благој Јанакиевски даде осврт кон овој значаен датум. Оваа бригада имала големи судири со 17-тата бугарска дивизија, дивизија која била специјално испратена од Штип на Плачковица за да ја уништи четвртата партизанска бригада. Меѓутоа, таа дивизија во борбите со четвртата бригада била разбиена. Четвртата бригада имала еден напад на Блатец на 20 август, за да на 28 август 44 година, враќајќи се преку Паруца и Каратепе од нападот на Берово, кој бил на 23 август, конечно го ослободи Блатец. Ослободувањето се поклопува со големиот верски празник Голема Богородица. Новиот состав на местната заедница денес организира и свечена седница со богат коктел за насобраните жители. Со оптимистички пристап велат дека ќе го враќаат некогашниот шмек на ова село, кое изобилува со природен и туристички потенцијал. Со волонтерска работа, со доброволна работа, се ангажиравме како членовите од Советот, така и граѓаните од Блатец, младинци, деца, сите се дадовме на работа и успеавме да го реновираме, да го направиме за употреба. Што е за пофалба, што сега десетици дечиња секоја вечер излегуваат во паркот да се рекреираат. Зеленици имаше многу летото. Ова лето за пофалба беше што другите лета помалку доаѓа, дали финансиската состојба им беше таква, не знам, Оваа година имаше многу повеќе или свадби, затоа што имаше и повеќе свадби. Не да се пофалам, меѓутоа факт е дека веќе има нешто што иде напред од Советот на местна заедница, еве преземаме акции за анимирање на манастирите во Блатец. Така. Ќе ставиме и патокази, да има веќе луѓе да доаѓаат да ги посетуваат и манастирите, црквата да биде отворена повеќе време во деновите, да можат луѓето да ги посетат и нив. И дел од младата популација која останува во селото бара и наоѓа перспектива за животна егзистенција. Во Блатец има доста млади луѓе, поголемиот дел од нив за време на годината се или студенти или учат надвор од населеното место од Блатец, но сите што имаат одлучено да останат во Блатец имаат добра перспектива, има доста вработување во текот на оваа година, се преземаат доста мерки од страна на владата. Тркалото на историјата знае да направи огромни пресврти, така да никогаш не е доцна Блатец повторно да биде административен центар, улога која имал до 1955 година, или во најмала рака повторно да го врати статусот на општина. Два брода со имигранти потонаа вчера покрај бреговите на Либија и најверојатно стотици лица се загинати во несреќата. Крајбрежната стража успеала да спаси 200 лица, но изгледа многу повеќе се блокирани на палубата на поголемиот брод. Првиот брод со околу 50 патници вчера испратил сигнал за помош, а вториот со околу 4000 имигранти потонал малку подоцна. Телата се на имигранти од Сирија и јужноафриканските земји. Германија го повика Facebook да го цензурира расистичкото пишување. Сопствениците на најголемата светска социјална мрежа одговорија дека се однесуваат многу сериозно кон искажаните стравувања од Берлин, објавени во германските медиуми. Крајно десничарски и расистички групи во Германија често обвинуваат на Facebook дека не им дозволуваат да ги изразат своите ставови. Тие се борат да ги заобиколат наметнатите ограничувања, создавајќи свои внатрешни мрежи во рамките на социјалната мрежа. Двајца француски новинари биле уапсени во Париз поради сомнение дека го уценувале кралот на Мароко, од кого барале 3 милиони евра за да не објават книга која содржи штетни информации за кралството и кралот. Случајот почнал на 23 јули, кога новинарот Ерик Лорен ја контактирал мароканската монархија и на нејзиниот претставник му соопштил дека се подготвува да објави книга за Мароко. Неколку дена подоцна во Париз се одржал состанок меѓу новинарот и адвокатот на кралството, на кој Лорен предложил да не ја објавува книгата во замена за 3 милиони евра. Во Монако вчера попладне беше извршена ждрепката за групната фаза од Лигата на шампионите. Екипата на Барселона ќе ја брани круната во Лигата на шампионите против Баер Леверкузен, Рома и Белорусија во групната фаза. Целта е да се освои едно од првите две места и тимот да влезе во елиминациите од првата позиција во групата. Сепак, групата на Барселона не е во центарот на вниманието, бидејќи има неколку кои се максимално интересни. ПСЖ ќе биде предизвик за Реал Мадрид, додека Севилја, Манчестер Сити и Борусија за тимот на Јувентус, што практично најавува голема битка во групната фаза меѓу претставниците од четирите најсилни лиги. Секоја група носи своја тежина и дефинитивно најавите се дека ќе има пекол на есен во шесте кола, колку што ќе бидат одиграни на патот кон осмина финалето. Ова е се во првото издание на Дневникот на Канал Плюс. Со нови информации гледајте не во Дневникот во 20 часот. До тогаш пријатно попладне со нашата програма.